Приоритети кои што сметам дека Струмица треба да ги добие, прво приоритет е да не се поплавува. Значи, мора да го решиме проблемот, затоа што поплавите прават сериозни штети и во градот и во населените места. Ние предложивме иницијатива која што опфаќаше проект целосен, кој што ќе ги опфати и одводните канали во Струмица и во населените места. Тој проект предвидуваше чак дури 10-годишен план за Реализација, мислите, или Не, не, 10-годишен план за садење на дрвја кои што ќе придонесат како една од мерките во спречување на поплавите. Сметам дека, нели, со самото тоа да се реконструира улица Младинска, одржувањето на каналот Крушевска Република мора да биде. Новиот дел, тој што се покри, веќе гледаме завршен е, меѓутоа имаме еден дел кој што е отворен, кој што ние нонстоп го зборуваме дека тој треба да се чисти како порано што се чистеше. Нонстоп се зборува дека е чист. Јас се уште кога и да поминам, гледам дека не е чист. Од друга страна, јавното претпријатие Комуналец прави тендер со приватна фирма која што на тендер ќе го стави чистењето, затоа што повеќе години не е исчистено. Значи, да почнеме од чистењето на каналите во Струмица, во населените места. Проектот предвидуваше дури дренажни системи на одредени улици кои што ќе ги прифаќаат атмосферските канализации, да се направи проверка на сите одводни канали на секаде. Така да сметам дека тоа е приоритет на Струмица во моментов. Целата улица Младинска, знам дека е голем, сериозен проект за да го реконструираме. Меѓутоа, ако почнеме дел по дел, сметам дека ќе го решиме тој дел што сега се почна со некои ситни поправки во однос на атмосферската, тоа веќе ќе го видиме веќе после зимата или во тек на зимата. Или така да првиот пораз.